Дали верските заедници се привилегирани во државата и зошто за верски собери и празници се прават отстапки дури по цена на колективното здравје? Нова тема во Република зборуваме со професорката Мирјана Најчевска и пратеникот на СДСМ Мухамед Зекири. Добар ден за двајцата. Професорка Најчевска, би сакала да започнам со вас и тоа од последниот пример. Наспроти препораката од Комисијата за заразни болести, владата одлучи во недела за Бајрам џамиите да бидат отворени. Зошто сметате дека се прават вакви компромиси? Уште од самиот почеток, властите се поставија многу поинаку кон верските заедници и остварувањето на правото на вероисповест, отколку кон сите останати права. Многу е интересно дека во моментот кога власта побара дури и дерогација на важењето на одредени права и слободи врз основа на Конвенцијата за правата на човекот, таа побара дерогација за правото на приватност, побара дерогација за правото на здружување, меѓутоа не побара дерогација за правото на вероисповест и покрај тоа што на многу идентичен, на многу сличен начин се регулирани овие права и слободи во самата конвенција, односно за секое од овие права постои посебен став во кој што е предвидено во кои моменти, заради кои причини и на кој начин можат да бидат ограничени без да се бара таква дерогација. Значи, уште во тој момент државата покажа дека има намера поинаку да се однесува кон верските заедници. Мислам дека... Но ние го слушнавме премиерот Оливер Спасовски, кој што рече дека нема ниту еден верски лидер кој што е над државата. Да, многу интересни беа контрадикторни нивните пораки. Од една страна беа такви изјави дека никој не е над законот, од друга страна имавме изјави, како од господинот Бујар Османи, дека немаат уставно право да го забранат делувањето на верските заедници, односно да се мешаат во работењето на верските заедници. Јас мислам дека власта на некаков начин ги помеша работите, го помеша правото на вероисповест, кое што е лично, индивидуално право, кое што може колективно да се остварува, меѓутоа пред се е индивидуално со она што представува делување на верските заедници како специфичен облик на здружување на граѓаните. Како специфичен облик на здружување на граѓаните, како правни лица, верските заедници апсолутно подлежат на сите ограничувања на истоветен начин, како и сите останати во вакви услови на посебни мерки и на вонредна состојба. Правото на вероисповест не може да биде ограничено заради тоа што тоа си се остварува. Се остварува лично, се остварува приватно и воопшто не зависи од она што представуваат ограничување во државата. Добро, Зекири, дали вие ја поддржувате одлуката на владата, која беше донесена речиси истовремено кога да речеме во Турција, во Саудиска Арабија, во Косово, се донесе одлука за неколкудневен карантин токму во функција на заштита на колективното здравје. Кои аргументи мислите дека преовладале, кои што биле поголеми од оние на Комисијата за заразни? Значи, секоја земја ги има своите специфики. Во Косово немаше карантин, во Косово имавме друга ситуација каде што џамиите се уште се затворени. Така е. Дури во четврток се најавува дека ќе бидат отворени. Значи тоа се драстични мерки. Различни мерки, да. Секако. Ние имаме неодговорни луѓе кои што ги водат верските заедници, за жал. Донекаде се согласувам со тоа дека власта како да попушта на верските заедници. Не смее да има двојни аршини за никого во државата. Секој пред законите мора да биде еднаков. Грешката според мене се направи кога се дозволи да се отворат џамиите, а претходно се одржува и литијата и тоа што се случуваше за Великден со Македонската православна црква. Откако се отвори џамиите, молитвата бајрамска не е ништо поразлична од петочната молитва што ни се случува веќе две недели кај нас. Откако тоа се дозволи, више немаше смисло ништо. Тоа се случи затоа што на неодговорна постапка со литијата во Струга се одговори со неодговорна одлука да ИВЗ донесе одлука да се отворат џамиите. Тука не смееше да се попушти.
И тука се направи најголемата грешка. Јас не само како политичар сега, и до ЕКБ за како новина. Многу сум зборал гласно против и сегашниот актуелен поглавар на Исламската верска заедница и од претенишката говорница, дека тој човек не го интересират ни верниците, ни верата, ни ништо. Тој е криминалец. И власта, односно обвинителството, мораше за... има основи, па не знам колку основи има, за да покрене обвинение за тој човек и тој треба да одговара. Не може, ако некој е поглавар на некоја верска заедница, да е над закон. Зекири, значи, проблемот го лоцираш во верските лидери. Меѓутоа, државата е таа која што мора да ги спроведе законите и тие да важат подеднакво. И за Сулеман Реджепи, и за поглаварот на МПЦ, и за останатите верници. Абсолютно, јас се согласувам тука, мерките важеа. Владата ниту еднаш не донесе одлука да се затворат верските објекти. Туку имаше мерки да не се дозволи групирање. Тие мерки уште се во сила. Тие мерки не се почитуваат. А не се почитуваат. Единствена институција која треба да изрекува казни во една ваква ситуација, за жал, е Министерството за внатрешни работи, кое што во последно време, од после литијата во Струга, апсолутно ги има пуштено конците и не води грижа за граѓаните и се дозволува да се прекршува и политички час, и да има групирања, дозволува и да не се носат маски, смешни се со тоа што излагаат дека 20 казни денеска, 30 казни вчера. Значи, министерот за внатрешни, ја елоцирам вината и одговорност кај министерот за внатрешни работи, кој што намерно, според мене, дозволува ова да се случува. И он мора да одговара и обвинителството мора да го преиспита неговото делување. Најческа, вие каде го лоцирате вината и одговорноста, да речам условно? За литијата во Струга, што е право, нема се уште никаква одговорност. Видовме и за празникот сега за Свети Кирил и Методи, на вистина влегуваа верници во црквата, бакнува еден из крст, никој не носеше маски. Кој мислите дека треба да го спроведе законот во оваа држава? Значи, дефинитивно, јас одговорноста пред се, ја гледам во државата, односно во оние кои што би требале да ги спроведат сите мерки, не само овие мерки кои што се однесуваат на верските заедници. Мислам дека спроведувањето на мерките е она најслабата карика со која што се соочивме во целиот овој период, не само во однос на верските заедници, меѓутоа тука многу очигледно беше манифестацијата, беше многу силна и луѓето многу интензивно реагира на неспроведувањето на мерките во оваа ситуација. Проблемот е што не само тоа дека се зголемува опасноста од зараза на луѓето кои што присуствуваат на овие верски обреди и слично. Проблемот е во тоа што се дезавуира силината на пораката за сите други граѓани, односно граѓаните почнуваат да се прашуваат зошто тие би требало да се придржуваат до мерките кои што властите ги наметнуваат, доколку постои еден ваков многу очигледен и многу голем испуст, каде што власта очигледно не реагира. И автоматски целиот систем, целиот комплекс од мерки, кој што е многу важен во еден ваков вид на справување со пандемија, паѓа во вода и доаѓа до ситуација кога луѓето едноставно не чувствуваат потреба да почитуваат ниту една институција, ниту една мерка која што се препорачува и се доаѓа до отворен простор дури и за ширење на оние лажни вести со кои што се подгрева непочитувањето на мерките. Значи, резултатот од ваквиот однос на власта кон верските заедници е повеќе кратен и со многу негативни последици за многу голем, многу широк број на луѓе. Каде го гледате вие излезот? И прво пред се сакам да ве прашам, која мислите дека е причината за ваквиот однос на владата, да ги толерира на еден начин ваквите собири? Значи, прво излезот јас секогаш го гледам во недекларативното, туку вистинското важење на зборот дека законите важат еднакво за сите.
Значи, се додека ние не почнеме ригидно да го почитуваме овој принцип на еднакво важење на законите за сите, независно од статус, независно од било која карактеристика на тој на кого што се применуваат, не можеме да очекуваме дека воопшто ќе се спроведуваат законите. А причината за едно вакво постапување, јас ја гледам од една страна во незнаењето. На вистина во нашата држава постои неверојатно големо незнаење за човековите права, што се тоа човекови права, до која граница треба да се почитуваат, на кој начин да се заштитуваат и слично. И мислам дека едноставно луѓето кои што доаѓаат на власт лутаат во односот кон човековите права. А вториот елемент мислам дека е проблемот на блиските избори, кога властите чувствуваат потреба да кокетираат со верските заедници, заради тоа што мислат дека пораките кои што можат да излезат од верските заедници кон можните потенцијалните гласачи им се многу поважни отколку она што представува споставување на владење на законите и владење на правото. Зекири, дали се поврзани кокетирањето со верниците, како што рече професорката Најчевска, е поврзано со предстојните избори, затоа што исто така имавме и такви изјави дека властите треба да внимаваат на тоа како ќе се одлучат верниците да гласат за предстојните избори? Апсолутно, сега до некаде некој може да го протолкува тоа и така, но ја не се согласувам со тоа. Ќе ја земам за пример Исламската верска заедница, доколку поглаварот повика на агитирање за една или да збори против една политичка опција, верниците апсолутно нема да го слушаат, туку ќе го направат обратното. И апсолутно за тоа, мислам дека не држи таквата констатација. Но тоа што е битно е да се прати пораката кон сите, да бидат одговорни. Мислам дека чашата беше прелеана после литијата. И после тоа некој осмислено го има направено. За да предизвика револт кај другата поголема верска заедница и популација во земјава да каже, па ако вие може да идете од тргова, зашто ние не одиме во джамија, јас тогаш реагирав веднаш, реков се на неодговорно однесување, не можеме да одговориме неодговорно. Мора да останеме одговорни и да ги почитуваме мерките. И сега што ни се случува? И тие што беа против полициски час за време на Байрам, и ова што ни се случи сега, како ги гледаат бројките што се случува во доминантно населени места со албанци од муслиманска вероисповед, сега викаат, еј, вие сте биле во право. Затоа што погледните случаи сега ги имаме во Чаир, ги имаме во Сингелич, ги имаме во Сарај. Добро, значи каде затоа, го гледате тогаш излезот, кога имаме институции, тие не ги почитуваат, самите не ги спроведуваат препораките и се прават отстапки, да речеме, за мир пред избори. Излезот е да нема отстапки за никого, туку да се спроведува законот подеднакво за сите. Но, повторно ќе кажам, откако еднаш кај ќе направиш пропуст, после тоа тешко е да ги ставиш сите во колосе. Но мора да се реагира за да се спречи понатамошно ескалирање на непослушноста од граѓаните. Не се согласувам дека верските заедници немаат влијание врз гласачите. Напротив, целокупната историја на Независна Македонија покажа дека влијанието на верските заедници е неверојатно големо и токму заради тоа секоја од властите се обидува да биде блиска до верските заедници, дури и на многу непримерен начин. Второ, не е точно дека само полицијата е таа која што би требало да реагира. Освен полицијата, има и судови, има и јавно обвинителство, меѓутоа и владата, кога ќе види дека одредена мерка не се спроведува на соодветен начин, дека не одговара на она што представува очекуван резултат, треба да најде друг начин да влијае. Значи, верските заедници се правни лица. Можат да бидат ограничени, можат да бидат казнети како правни лица. Ја не верувам дека на овој начин со апели и со барање на одговорност на другата страна се решаваат работите.
Не, владата е таа која што треба да изнајде соодветни мерки, соодветни начини на кои што ќе ги присили овие здруженија на граѓани да ги почитуваат мерките како и сите останати. Професорке, ви благодарам што бевте дел од оваа република. Закири, ти благодарам и тебе. Почитувани гледачи, ова беше дебатата со професорката Мирјана Најчевска и пратеникот Мухамед Закири за тоа дали верските заедници се привилегирани во државата.